Припадниците на АРМ во Кумановската касарна Бороменков денеска лично од министерот за одбрана Зоран Јолевски беа запознаени како може да го решат стамбеното прашање, користејќи ги поволностите кои произлегуваат од проектот АРМ Мој вистински дом. Изградбата на првата зграда од повеќето ќе започне кон крајот на годинава или во јануари, во близина на касарната Илинден. Во сегашната фаза, како што стои проектот, би требало да бидат 560 стана, меѓутоа тоа се повеќе згради и како е постои интерес, така и ќе се градат зградите. Така да целиот проект може да биде и многу повеќе од 560 стана, ако има поголем број на заинтересирани, меѓутоа може да биде одреден помал број на станови. Се зависи од интересот. Секој припадник на армијата Република Македонија кој што има интерес да купи стан со оваа програма, ќе може да се купи стан. Во тек е подготовка за објавување на тендер за да се избере најповолниот понудувач градежна фирма и паралелно тече огласот за купување стан во лична собственост. Кога ќе се заврши градбата, ќе се склучи договор за купопродажба, а припадниците на АРМ ќе треба да уплатат 30% од вредноста на станот. Ќе имаат право да ги откупат становите на 20 години, со тоа што Министерството ќе ја субвенционира каматата во овој период.